Повеќе граѓани, здруженија, невладениот сектор, поканети се повеќе гости, меѓу кои експерти, на кои ќе се дебатира ситуацијата со состојбата, односно состојбата со Доранското езеро и начините на кои што можеме да го подобриме квалитетот на Доранското езеро, сите оние активности кои што ние ги преземаме како локална самоуправа за справување и за заштита на езерото, идни чекори, активности и со Милија Контакт кој е, знаете, наш стратешки партнер, и со сето она што го планираме буквално за заштита на езерото, бидејќи во последно време се дигна една негативна кампања која што на некој начин има штети и на Доран како туристичка дестинација, но и се изнесуваат секакви лаги, невистини, така што сакаме да се соочуваме со проблемите. Тука сме исправени заедно со граѓаните, да застанеме заедно и да ги решаваме заеднички проблемите. На оваа трибина претпоставам дека ќе бидат изложени одредени анализи како основа за понатамошните ваши чекори. Претпоставам дека сте го виделе и тие анализи. Што укажуваат тие анализи? Па секако дека ние работиме на тој чекор. Веќе 3 години активно се бориме за правење на анализи, проекти, планови за тоа како да се справиме со заштита на езерото, бидејќи согласно законот од 2011 година како споменик на природата, ние сме обврзани како локална самоуправа да се грижиме за езерото. Иако тука треба и државата да помага секако, бидејќи знаеме дека Дојранското езеро е на државата, не е само на општина Дојран, и заеднички треба да ги решаваме и надминуваме овие проблеми. Имаме, можам да најавам, еден успешен проект кој што планираме заеднички со владата да го реализираме, а секако тоа е санирање на колекторскиот систем и изградба на нова прочистителна станица која што е првиот чекор за заштита на езерото. Може ли реално да очекуваме да отпочнат градежните активности? Сепак на дело да се видат, бидејќи зборуваме за оваа тема, но има ли проекции? Која е релацијата што со владата или пак акциските планови во однос на ова поле? Па секако знаете дека ние веќе на наменска сметка имаме околу 70 милиони префрлени за заштита на езерото. Очекуваме дополнителни 100-110 милиони кои што веќе во наредните 2 недели се очекува и одлука на влада, бидејќи пратена е од наша страна информацијата, пратени се извештаите, пратено е сето она што треба да биде подкрепено. Се бара начини во оваа енергетска и економска криза да се изнајде простор и финансии и да се помогне на општина Дојран. На добар пат сме и очекуваме во следниот период, односно во наредните 2 недели да се донесе таа одлука, а веќе некаде февруар-март да се отпочне и со градежните активности. Имаме проблеми и не бегаме од сето тоа, затоа и правиме напори сето ова да го санираме. Меѓутоа требаат огромни финансиски средства и во моментов се работи за добивање на некои средства од околу 3 милиони евра. Направени се анализите, направено е целосно снимање на теренот и знаеме каде се проблемите и што се случува со колекторскиот систем. Затоа предвидена е и изградба и на нова прочистителна станица која што ќе биде со поголем капацитет, бидејќи знаеме дека во последно време развојот на Дојран се шири многу брзо и имаме некоја градежна експанзија, така да мора да ги следиме и тие трендови. Вклучително и колекторскиот систем кој што е од огромно значење, негова целосна санација и решавање на овој проблем кој што не мачи 40 години на назад.